Оризовите ниви до вечер ќе добијат вода, изјави попладнево министерот Цветан Трипуновски по одржаната итна средба со незадоволните оризопроизводители. Водата уште денеска ќе биде пуштена за да може да се запазат оние оптимални рокови. Согласно науката вела дека до 15 мај треба да се заврши сеидбата. Така да во делот на она што значи поплавување на површините со вода, очекувам дека нема да има проблем, земјоделците треба да бидат спокојни. Во врска со исплатата на дополнителната субвенција за предадени количини оризова арпа, Трипуновски изјави дека финансиската поддршка се реализира според планот и земјоделците ќе ги имаат парите на своите сметки, токму кога најмногу им се потребни. Минатата недела беа исплатени средствата од првиот рок што беше опфатен за предавање на арпата и 761 корисник добија по 6 денари дополнителна поддршка преку интервентниот фонд, односно беше исплатена сума од околу 50 милиони денари. Ветување е дека мерката ќе продолжи да важи и во наредниот период, бидејќи барањето на земјоделците беше парите да ги добијат во екот на сеидбата, за да имаат средства за подготовка. Дополни Трипуновски.